Унгарија докажува дека кога една земја членка на ЕУ верува во политиката на проширувањето, таа не само што зборува, туку и делува. Денес ние сме сведоци на таа посветеност. Круна на денешните разговори е потпишувањето на меморандумот за соработка, кој поставува цврста рамка за долгорочно и структурирано партнерство во областа на европските интеграции. Со потпишувањето на овој меморандум меѓу нашите министерства за европски прашања, на нашата веќе блиска соработка и даваме институционална димензија и стабилна рамка. Овој документ не претставува само формализирана административна алатка, туку е израз на нашата заемна посветеност за продлабочувањето на партнерството преку размена на знаења, искуства и заеднички напори кон исполнување на европските стандарди. По две години повторно се отвара и затвара кластери и поглавја со земјите од Западен Балкан, а за време на нашето претседателствување постигнавме и опипливи резултати во однос на европскиот пат на Северна Македонија. Нашите активности придонесоа и за реформскиот план за Северна Македонија и овозможија Северна Македонија да ги добие првите авансни плаќања во рамките на програмата за помош. Исто така и влезот во СЕПА, кој што ќе се случи подоцна оваа година, ќе биде голем исчекор за Северна Македонија.